Пред околу една недела започна вакцинацијата против сезонски грип во Штип, но проблемите не застанаа овде. Жалбите од граѓаните се се поголеми, бидејќи и покрај алармантноста на ситуацијата, многу тешко се доаѓа до термин за закажување на вакцина. Проблемите не воопшто не се решаваат, затоа што реално е, јас ќе зборувам за здравствената организација каде што припаѓам, ние не успеавме да закажеме на ниту еден пациент хроничен што години наназад се вакцинира. Значи, дури ги взимаа и комерцијалните, што оваа година се дефицитарни и се уште ги нема. Проблемот е во тоа што термините се стават многу доцена, надвор од нашето работно време, и мислам дека треба игра на брзи прсти за да се закажете, за да се закаже термин, и исчезнуваат во неполни 5 минути. За разлика од минатата година кога пациентите се јавуваа и закажуваа термин за вакцина, годинава проблемот резултира со незадоволство и револтираност кај истите. Ние сме први на удар, значи целиот револт очекуван од нивна страна, значи е на врз нас, што реално ние немаме никаква вина за сето тоа. Реално ние баравме преку сите здруженија што ги имаме, значи да бидеме иземени од сета оваа работа во момент на пандемија, кога и така имаме премногу обврски, водење на пациенти позитивни на ковид во домашно лекување со лесна клиничка слика, значи регулирање на тековните работи. Меѓутоа немаше слух за тоа наше барање да функционира на тој начин што ќе има број во здравствените установи, во центрите за имунизација, и сите заинтересирани, значи да бидат, да се пријават таму. Оние што припаѓаат во групата на бесплатни вакцинирање и оние што ќе сакат да се вакцинираат комерцијално. Бројот на лица кои пријавиле интерес да се вакцинираат од сезонски грип е многу зголемен, токму и поради пандемијата која е во тек. Стравот и паниката кои ги створи коронавирусот резултираат со поголема побарувачка вакцини, а термини за истите нема. Бенефитот се намалува, а периодот е задоцнет. Етапното вакцинирање исто така дава дополнителен стрес, бидејќи вакцините против сезонски грип требаше да бидат завршени до крајот на месец октомври.